Двоглавиот орел, значи порака јас сум албанец. И тоа насекаде е таа порака. Тоа е знак на идентификација дека јас сум албанец. Ако некому му пречи дека јас јавно се изразувам дека сум албанец, тоа е негов проблем, не е мој. Сакам да демантирам дека тој знак рефлектира било какви националистички, големоалбански претензии. Тоа е порака суштинска, јас сум албанец. За да кога ќе бидете на Монт Еверест, ако го правите тој знак, луѓето знаат дека вие сте албанец. И сакам тоа да го разјаснам како прво и ќе продолжиме да го правиме, бидејќи тоа е знак на моето знаме. И ако тоа знаме е службено во употреба на Република Македонија, и двоглавиот орел е во службена употреба во Република Македонија, и моето право да се само идентификувам, и тоа е согласно членот 48 од Уставот на Република Македонија, во кој што вели дека државата гарантира слобода на самоидентификација на граѓаните од етничките заедници. Тоа што сакам да ја упатам порака на граѓаните македонци, дека апсолутно не треба да се чувствуваат загрозени од носењето на овој закон. Прво, нема да има ниту еден документ во службена употреба кој што во него нема да го има македонскиот јазик. Второ, ова ќе овозможи граѓаните да комуницираат со својата држава на свој јазик, да може да се разбираат со државата. Кога имате граѓани кои што ја разбираат државата и државата ги разбира нив, имате граѓани кои што се интегрирани, кои што се лојални, кои што се вклопени. Ова само ќе ги зближи албанците со државата. Значи јас денеска ги потпишав првите документи двојазични. Тоа што во сабота ќе правиме е ќе седнеме да направиме план. Значи акционен план со точни институции и рокови што треба да се подготви во смисла на планот 18, во смисла на други планови, со цел потоа на неделна основа го следиме тој процес. Така да од сега почнуваат подготовките и мислам дека во рамки на преодниот даден рок од страна на законот ќе успееме да го комплетираме системот да биде подготвен да може да комуницира двојазично.